Моторните возила со странски регистарски ознаки во земјава може да се управуваат во период од најмногу 6 месеци при што треба да ја напуштат државата. Вака прецизираше министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски од Струмица, откако овој период македонски граѓани, собственици на возила со странски таблички, не можеа да влезат во земјава. На граничните премини им било побарано да платат царински давачки за увоз на возилото или пак да се откажат од македонско државјанство. Многу до 6 месеци можат странските возила да престојат на територијата на Република Северна Македонија и во тој дел на сите барања од страна на царинската управа за наше заедничко работење, тоа го даваме како поддршка на царинската управа. Овие законски регулативи мора да ги почитуваат сите. Јас апелирам навистина на почитување на законската регулатива и на, би рекол, сообразно со тоа што значи законски одредби во Република Северна Македонија. Во земјава има голем број возила чии собственици ги регистрираат во Бугарија, Албанија, Косово и таму плаќаат јавни давачки. Владата минатата година за 50% ги намали давачките доколку се регистрираат на македонски ознаки. Дел ја искористија оваа мерка, други пак останаа да управуваат возила со странски регистарски ознаки. Овие возила не плаќаат никакви давачки на државата, плаќаат патарина заради тоа што се движат, а веројатно ако не би се движеле нема ни тој издаток да го плаќаат. Така да нормално ова е нешто што компаративно кога споредите секаде во светот. Од царината вчера соопштија дека овие возила се водат како привремен увоз. Тие во земјава без царински давачки може да се внесат и повторно да се извезат во одреден рок во непроменета состојба, согласно Истанбулската конвенција за привремен увоз. Thank you.